Нежната е истртува празничната радост на лицата на децата. Живите бои, прекрасните макети и миниатурните возови се магнет за сите генерации. Зад сцената Джек Фрост е одговорен за сите 9 вовчиња од изложбата. Well, we control 4 from here. This is big transformers for the big passenger train up there. Најзадоволен е кога ќе види восхитеноста кај децата од возовите и ликовите од приказните за деца. Линдзи веќе втора година ја посетува изложбата. Прекрасно е чувството да сте тука, возовите се убави, магични. Изложбата содржи макети на вашингтонските споменици, зградата на Конгресот и замокот Смитсонијан. Директорката на Ботаничката градина, Оли Шимицу, е одушевена. They're all made out of natural plant. Направени се целосно од природен материјал, винова лоза, шишарки и пченка. Таква изложба не може да најдете на друго место. Со илјадници посетители секој ден празничната магија во Ботаничката градина во Вашингтон не знае за одмор.